На 9 март ќе започне пролетната полусезона во Трета лига. Југозапад со натпреварите од 12-тото коло. Во пролетниот дел борбата за првото место ќе ја водат лидерот Преспа од Ресен, Кораби од Дебер и Сатеска од Волино. Прволигашот Атлетико од Битола за пролетната полусезона во првата женска фудбалска лига се засили со искусната фудбалерка Анита Гоцевска. Третолигашот Влазерими денес во Кичево со првиот тренинг означи старт на зимските подготовки. Како што информираше Спортска мрежа, клубот има девет нови играчи, а целта е нов бараш и од трет обид влез во Втората лига. Екипата на Карбенци за 12 февруари го закажа стартот на подготовките за пролетната полусезона во Трета лига Исток. Клубот договори пет нови играчи, а преговора за уште две нови засилувања. Од Карбенци заминаа Ненад Нешковски и Антонио Стојчов. Пролетниот дел Карбенци го отвора во Пирава против Ударник. Спортска мрежа најави, Вардар Неготино потврди. Нови засилувања во тимот од Неготино се Десна Адили, Невен Костадинов и Марко Стојчевски. Ново засилување во редовите на Кожух е 19-годишниот Никола Стојков, кој доаѓа од редовите на второлигашот Вардарскиот Богданци. Кожух на пријателски меч го совлада Тиквеш со гол од пенал на Сашо Дуков, кој погоди против поранешниот клуб. Скопје со 2-0 го совлада Борец на пријателски меч во Велес, а пак победа и Башкими ремизира играјќи 1-1. Гледавте Една минута спортски вести на Спортска мрежа.